Штипската библиотека Гоце Делчев денес ја промовираше персоналната библиографија на истакнатиот и долгогодишен професор на педагошкиот факултет Душко Цацков по повод 80 години од неговото раѓање. Цацков е еден од најзначајните штипијани кои многу допринесо за родниот град. За него рецензентот Венко Андоновски напишал дека Цацков ќе биде запаметен како човек благајна на културната меморија на Штип. Тој е еден од шесте значени штипијани за кои библиотеката издала библиографија. То го имаат само Балабанов, Ренджов, Чепреганов и јас. Сите мои школски другари. Сите. И јас во то ќе кажам во благодарноста дека најтрајното богатство не е само физичкото, току и духовното. Творците то најдобро го знаат. Тоа богатство е најтрајно и за секогаш останува. 80 години од неговиот живот и неговото богато творештво, денес ја промовиравме оваа библиографија. Книгата е поддржана од Советот на Општина Штип и Советниците и се надевам дека ќе има интерес за истражување, за читање на младите, идни наставници, идни истражувачи во Штип кои што ги интересира историјата и културното богатство. Во составувањето на оваа библиографија за Душан Цацков учествувал поранешен негов студент кој денес работи во Штипската библиотека. Големо задоволство ми е што можам и што учествувам во составувањето и во реализирањето на овој проект на издавањето на библиографијата на доктор Душко Цацков, бидејќи јас сум еден од неговите студенти, тој е професор, ми е бил и на мене исто така. И е еден од, за мене барем, еден од најеминентните професори и декан на педагошкиот факултет. Така да за него ги имаме напишено, има издадено повеќе книги, повеќе стручни книги, бидејќи предмет литература за деца од него. И самата професија и идните наставници имаат преку него многу за саканост. Библиографскиот центар во склоп на библиотеката работи од 1998 година, кога била издадена и првата библиографија за Михаел Ренджов. По известно време пауза, минатата година промовирани се три вакви значени дела за познати штипијани. За овој начин на афирмација на значени луѓе од Штип да продолжи, библиотеката има повеќе планови. Оно што е наша интенција и што сакаме да го направиме во текот на месец јуни е да аплицираме со проект до Министерството за култура на Република Македонија за да се случи второ издание на овие библиографии, бидејќи сегашниот тираж е мал, а веруваме дека едни вакви изданија за идните истражувачи, за сите штипјани, за сите роднокрајци се навистина многу важни. Националната установа Универзитетска библиотека Гоце Делчев веќе во петок се подготвува да ја промовира библиографијата за професор Методи Чепреганов.